We will only be able to invite the former Yugoslav Republic of Macedonia to become. Ако Пајарамагу имплементира и финализира договорот со позитивно гласање, тогаш НАТО ќе ја покани земјата да стане полноправна членка. Ова е историски договор кој пружа историска прилика на ПРМ да стане членка и ги повикувам луѓето во земјата да ја зграпчат оваа прилика и да го подржат договорот. Ако не се подржи договорот, не гледам како е можно да се покани земјата. Ова е единствена прилика и треба да се зграпчи.